Добро вечер, вести во 18 часот. Ова се настаните на денот. Фон дер Лајен во Скопје. Државниот врв очекува креативни предлози и излезни решенија. До крај на консензусот, за жал, може да дојде само со консензус. Разрешениот директор на неврологија 5 месеци лекувал со истечена лиценца. Ке плати 500 евра. Ке му биде издаден прекршочен платен налог. Филипче токму со цитат на самиот Црвенковски одговори на фотографијата, на која тој е во друштво со функционери од ВМРО ДПМН. Или си СДСМ, или не си. Кампањата пред финиш. Тој вирус денеска го има фатено и овој нов председател на СДСМ. Избор на државен јавен обвинител со двотретинско мнозинство во собранието и без право на реизбор, препорачува Венецијанската комисија. Со топло-ладно официјално стартуваше грејната сезона. Не се греме, се мрзнеме. Со вакво грејење е многу тешко. На време и квалитетно. Шефицата на Европската комисија Урсула фон дер Лајен во Скопје ја заокружува тридневната балканска турнеја. На средбите со државниот врв се очекува да бидат реафирмирани позициите дека местото на Македонија е во Европската унија, но и дека уставните измени остануваат услов за исчекор во евроинтеграциите. Пред владата е Јана Јосифовска. Јана, пред околу 2 часа премиерот Мицкоски разговараше со фон дер Лајен. Знаеме ли детали од средбата? Пред малку Тања се огласија на социјалните мрежи и премиерот Мицкоски и самата Урсула фон дер Лајен, секој со своји пораки. Премиерот Мицкоски се разбира спомена ити откако попладнево и официјално ја пречека шефицата на Европската комисија тука во владата, имаа тет-а-тет средба и како што пред малку објави на социјалните мрежи информираше дека разговарале за европската перспектива, реформската агенда, економската соработка како и дигиталната трансформација. Ја истакнав решеноста на владата да ја забрза евроинтеграцијата на државата преку конкретни резултати и исполнување на европските стандарди. Посочив дека државата очекува од Европската унија јасна и конкретна посветеност, како и потврда на европската перспектива и поддршка за граѓаните, кои со децении остануваат посветени на европските вредности. Меѓу другото била пораката на премиерот Мицкоски до шефицата на Европската комисија, која што и самиот ја соопшти. Исто така, тој додава дека оваа посета на фон дер Лајен е уште една потврда за отворениот диалог и насоченоста кон европските интеграции. Но за разлика од Мицкоски, поконкретна во својата објава беше самата фон дер Лајен. Таа уште еднаш порача дека ЕУ останува целосно посветена за европскиот пат кон Македонија, но посочи дека топката е во дворот на Македонија, а уставните измени со кои што ќе почнат, ќе се отворат официјално преговорите за ЕУ, мора да бидат направени, како што посочи. Во меѓувреме напиша дека ја приближуваат фактички нашата земја до ЕУ, а со тоа се докажува според нејзе и со планот за раст, она економска соработка која што ние нуди Европската унија. Во главном тоа се пораките како што се очекуваше. Меѓутоа овие објави и соопштенија преку социјалните мрежи следуваат откако беше одлучено да нема заедничка прес-конференција денеска тука и фон дер Лајен да испрати јавни пораки од тука, за разлика, да кажеме, од сите земји од регионот, каде што таа имаше заеднички прес-конференции и изјави со своите домаќини. Исто така, денеска попладнево фон дер Лајен се сретна и со македонската председателка Гордана Силјановска-Давкова, како и со собранискиот спикер Африм Гаши. Се уште очекуваме официјални детали и соопштенија од двата кабинети за фактички што тие разговарале со фон дер Лајен. Меѓутоа, во очи на денешната средба, македонската председателка претходно истакна дека државниот врв очекува конкретни решенија и предлози за процесот за Македонија на патот кон ЕУ. Консензусот се разбира во Европската унија. Ја слушаме Гордана Силјановска-Давкова. Да чујам креативни предлози и
решенија. Ние сме спремни за диалог, впрочем и сме имале неформални диалози. Ќе предложиме излезни решенија, а вие набрзо, значи, ќе го дознаете. Ќе дознаете содржината и суштината на диалогот по денешната средба. Мене ми е јасно, на сите ни е јасно дека до крај на консензусот, за жал, може да дојде само со консензус. А него очигледно го нема. Да, Скопје беше последната дестинација од тридневната балканска турнеја на шефицата на Европската комисија. Нејзините пораки ги слушнавме. Вели дека топката е во нашиот двор и дека уставните измени мора да се направат за да продолжи европскиот пат на земјава. Во меѓувреме изрази силна поддршка за членството на Македонија во Европската унија. Од друга страна, премиерот Мицкоски дециден дека владата се залага за што побрза интеграција на земјава во ЕУ, меѓутоа бара и очекува јасни гаранции и поддршка и разбирање од членките на ЕУ на тој пат. Секако кажа, во вечерните вести ќе ги слушнеме и деталите од средбите со Силјановска Давкова и со Африм Гаши. Посетата завршува вечерва на фон дер Лајен. Тоа се сите детали од тука. Јана, ти благодарам. Тоа беше Јана Јосифовска за денешната посета на претседателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен на Скопје. Разрешениот директор на неврологија Кузмановски 5 месеци лекувал пациенти со истечена лиценца. Ова го потврдуваат и од Министерството за здравство и од Државниот санитарен и здравствен инспекторат по извршениот вонреден надзор на клиниката. Од инспекторатот велат дека Кузмановски ќе се соочи со парични казна од 500 евра. Сања Трајковска Ставров за ова. Екс-директорот на неврологија Игор Кузмановски, кој беше разрешен откако на социјалните мрежи беше објавена снимка како во домашни услови меша бела прашкаста материја, коментирајќи за квалитетна дрога, сепак лекувал пациенти и без важечка лиценца за работа, потврдуваат за Канал 5 од Министерството за здравство. Оттаму велат дека веднаш по неговото разрешување обезбедени се релевантни податоци од мој термин, кои укажуваат на реализирани прегледи. Ова го констатирале и инспекторите од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, кои ја прегледаа документацијата во самата клиника и тие нотираат дека во вторник работел во амбулантата, но престанал да лекува пациенти откако бил именуван за директор. Ке добие само казна од 500 евра бидејќи лекувал без важечка лиценца, а законот не предвидува одговорност за клиниката и поранешниот директор Фатмир Меджити. За периодот од 1.1.2025 година, заклучно со 30.11.2025 година, се констатира дека доктор Кузмановски обавувал здравствена дејност до 8.8.2025 година. Во врска со работата на професор доктор Игор Кузмановски како здравствен работник без важечка лиценца за работа, ќе му биде издаден прекршочен платен налог според член 309 став 1 точка 1 од Законот за здравствена заштита. Случајот со Кузмановски го разгледува и Фелат. Од Лекарската комора за Канал 5 велат дека во тек се постапки од нивните тела и го разгледуваат случајот од етички аспект, бидејќи не може да му се одземе лиценца, оти нема важечка дозвола за работа. Екс-директорот на неврологија експресно беше разрешен по објавувањето на компромитирачка видеоснимка, пошто се утврди дека и 7 месеци тој немал активна лиценца и навреме не ја обновил, но сепак имал активен лекарски печат со важност до 2028. За ова од фондот, од каде што инаку се издава факсимил за лекарите, кажаа дека во постапката документите со се лиценците за работа ги поднела клиниката за неврологија и во тој момент имал важечка лиценца. Ова на површина ги изнесе аномалиите за контрола на здравствениот систем, но ги поттикна властите да размислуваат и за тоа со закон да воведат тестови за наркотици за лекарите. Пациент физички нападнал лекар додека тој му давал лекарска помош во Тетовската болница, а потоа се нафрлил и врз полицајци кои дошле да интервенираат.
Полицијата приведе 28 годишен жител на село Челопек поради агресивно однесување. Од СВР Тетово информираат дека вчера во 16 часот полициски службеници го лишиле од слобода ММ од Челопек, постапувајќи по претходна пријава од клиничката болница во Тетово дека агресивно се однесувал кон персоналот и физички го нападнал 31-годишниот ЛА, лекар во болницата, додека тој се обидувал да му даде лекарска помош. Исто така, по пристигнувањето на полициските службеници, тој агресивно се однесувал и кон нив и физички нападнал еден од полициските службеници, соопштуваат од СВР Тетово. Последни 3 дена од изборната кампања доминираат обвинувањата меѓу лидерите на најголемите политички партии. Лидерот на СДСМ Филипче денеска предупреди дека власта за само 14 месеци ја направила државата со највисок јавен долг во Западен Балкан. Премиерот Мицкоски синоќа порача дека Филипче не живее во реалноста и дека кажува апсолутни невистини. Ивана Стојановска. На неколку денови пред крајот на кампањата за првиот круг од локалните, партиските лидери продолжуваат со меѓусебни обвинувања. Филипче ја обвинува власта за катастрофални економски политики. Вели дека за само 14 месеци ја направиле Македонија најзадолжена држава на Балканот, со историски најниска реализација на капитални инвестиции. Според Филипче, економските параметри покажуваат дека до крајот на годинава државата ќе се соочи со огромна буџетска дупка од 1,4 милиарди евра, кој тврди дека ќе треба да се покриваат или со нови задолжувања, или со кратење на важни јавни услуги за граѓаните. Премиере, каков е планот? Како владата планира да покрие буџетската дупка од 1,4 милиарди евра до крајот на годината? Понатаму, каде се капиталните проекти кои што беа најавувани? Каква е стратегијата за наплата на приходите, за стабилност и за инвестиции? Ако не постои јасна стратегија, ако реалноста се прикрива со лажни индикатори, тоа укажува многу јасно дека на краток, на среден, на долг рок, оваа власт ќе го столчи развојот и стандардот на оваа земја. Запрашан за објавената фотографија во јавноста, на која поранишниот лидер на партијата Бранко Црвенковски е во друштво на членови од ВМРО ДПМНЕ, актуелниот градоначалник на Охрид Кирил Пецаков и пратеникот Сашко Донев. Филипче одговори со цитат токму од Црвенковски. Ја можам само да го цитирам поранишниот претседател на СДСМ Бранко Црвенковски, а тоа е или си СДСМ или не си. И додека Филипче се дистанцира од Црвенковски, Мицкоски пак од митинзите го обвинува за бизнес преги и поврзано со поранешниот лидер на социјалдемократите Зоран Заев. Вели дека и двајцата биле зафатени од вирус на лажно удирање во градите, додека ги распродавале интересите на државата. А лекот, како што порача, бил народот кој ќе им се случил во недела. Зборува како да е нов, како да првпат се занимава со политика, честен, како да никогаш не бил во политиката, а заборава дека беше главна перјаница заедно со неговиот ментор и гуру во претходните влади на СДСМ, кога се ограбуваше и уништуваше Македонија. Не сваќам како може човек без образ да зборува и да се прави дека е некој друг. Тоа во медицината го викаат патологија. Патологија својствена за еден човек што ставаше рака на срце кога се колнеше во македонската жица. Тој вирус денеска го има фатено и овој нов председател на СДСМ Венко Филипче. Партиските карвани продолжуваат и денеска. ВМРО ДПМНЕ и коалицијата вечерва се меѓу граѓаните на Берово и Делчево, а СДСМ и коалицијата во Маврово и Гостивар. На наводите на Филипче објавени на денешната пресконференција реагира од владата. Од Филипче не очекуваме да знае да биде економист, но одговорноста налага барем да се консултира со некого што разбира бројки. Буџетот е стабилен и ликвиден. Реализацијата на приходите и расходите се одвива согласно планот и годишната динамика, при што најголема активност традиционално се бележи во последниот квартал од годината. Филипче, ова е правило кое секој што барем површно ја следи фискалната политика го знае.
Водиме дисциплинирана фискална политика. Буџетот за 2025 година е планиран внимателно и со јасна стратегија, со акцент на капитални инвестиции, економски раст и социјална стабилност. Дефицитот е под контрола, јавниот долг е стабилизиран, а задолжувањата се во рамките на законските лимити и насочени кон развој, а не кон популизам. Јавниот долг заклучно со јули изнесува 58,7%, а се очекува до крајот на 2025 година да биде понизок од проектираниот 62,1%. Се наведува во реакцијата од владата. Ѓоргиевски верува дека ќе победи уште во првиот круг. Шукова дека ќе има втор круг во кој ќе биде и таа. 4 дена пред изборите, кандидатите за градоначалници на град Скопје продолжија со активностите и со представувањето на проектите. Дејан Трајковски има повеќе. Се поблиску изборниот молк, се погласна станува кампањата. Кандидатите за градоначалник на Скопје ги користат последните 3 дена да ги презентираат своите проекти, пошто граѓаните ќе треба да размислат кому ќе го дадат гласот в недела. Кандидатката на СДС Макаја Шукова најави решение за акутниот проблем на Бутел, недостатокот на вода за пиење, кој според нејзе сега се решава со козметички зафати предизборно. Таа изрази подготвеност да работи за Бутел кој има визија и ќе биде рамноправен дел на Скопје. Новите мостови и надвозникот на булевар 8 септември ќе го поврзат Бутел со центарот. Ќе скратат време на патување и ќе донесат подобар јавен превоз. Со клучката Словенија Никола Карев и новите булевари, Бутел конечно ќе стане рамноправен дел на Скопје со модерна инфраструктура, осветлени улици и безбедни патишта. Нови објекти на 2 училишта, субвенциониран оброк за средношколците, како и целосна дигитализација и енергетска трансформација на сите училишта во градот, најави кандидатот на ВМРО ДПМН Орце Ѓоргиевски. Во неколку училишта најави дека ќе се формираат и AI лаборатории со 3D модели, кои треба да ја направат наставата попривлечна и современа. Секој училиште ќе добие фотоволтаици, нови фасади, термоизолација и паметни системи за следење на потрошувачката на енергија. Ќе намалиме потрошувачката, ќе ги унапредиме условите и ќе создадеме училишта кои не само што учат за екологија, туку и обстојуваат во склад со неа. И двајцата кандидати синоќа се соочија на само вистина, каде Ѓоргиевски посочи дека е убеден во победа уште во првиот круг од локалните избори. Шукова пак посочи дека вториот круг е сигурен и дека таа ќе биде дел од него. Што се однесува до кандидатот на искуство за успех Александар Трајановски, денеска го представи визуелно проектот за најавените катни гаражи и пензионерскиот дом на местото на бараките на градската администрација. Во домовите предвидува субвенции за сместување и достоинствени услови, а преку гаражите расчистување на хаосот со паркинг во овој дел од градот. Уставниот суд денеска не поведе постапка по иницијативата на Левица со која се оспоруваше дел од упатството за радиодифузерите за локалните избори, со кои партијата не доби можност за политичко рекламирање. Судот оцени дека упатството е усогласено со изборниот законник. Агенцијата за аудио и аудиовизуелни, доколку постапела како што во наводите од иницијативата предлага подносителот на иницијативата, односно минутажата да биде распределена на трите партии што имаат пратенички групи од власта и на трите што се во опозиција, во тој случај агенцијата би си ги пречекорила своите законски овластувања. Со реакција се огласија од Левица. Цензурата на еден денес значи режим за сите утре. Апликацијата до Европскиот суд за човекови права е во подготовка, а после денешната одлука на Уставен убедени сме дека Република Македонија ќе загуби. Судот во Страсбург ќе има полни раце работа по оваа одлука, а ние нема да запреме со правната и институционална борба за основните демократски права, се вели во реакцијата на Левица.
Да се ограничат мандатите на јавниот обвинител, а тој да се бира и разрешува со квалификувано мнозинство во собранието, препорачува Венецијанската комисија. Во документот изработен на барање на Министерството се вели дека се потребни уставни измени за поголема независност на јавното обвинителство. Михајло Ведимлиски. Избор на државен јавен обвинител со двотретинско мнозинство во собранието, но и без право на повторен реизбор. Ова се клучните препораки на Венецијанската комисија во мислењето за предлог законот за јавно обвинителство, кое во јули го побара министерот за правда Игор Филков. Оттаму даваат позитивни оценки за овој, но и за законот за советот на јавните обвинители, но и неколку препораки за подобрување во иднина. Државниот обвинител да нема право на повторен реизбор, а за тоа да се промени уставот. Венецијанската комисија претходно изјави дека во земјите каде што генералниот обвинител го избира парламентот, очигледната опасност од политизација на процесот на назначување, што е уште присутно во Македонија со оглед на тоа дека кандидатите за функцијата јавен обвинител ги предлага владата, би можела да се намали со употреба на квалификувано мнозинство, како механизам за постигнување консензус за таквите назначувања, стои во мислењето на Венецијанската комисија. Но нејзиното мислење не е обврзувачко, а од Министерството за правда вела дека овие препораки би се разгледувале во иднина. Председателката Гордана Силјановска-Давкова како позитивен го оцени потегот на Министерството да побара мислење за законите од правосудството и очекува законските измени да се усвојат по изборите. Веднаш по завршувањето на локалните избори мора да стигнат законите во собранието, бидејќи не може да имаме реформи во судскиот систем без да имаме законски промени. И мислам дека тоа е еден добар потек. Дел од познавачите пак сметаа дека препораките околу изборот и разрешувањето на државниот обвинител вреди да се разгледаат, но да не се избрзува. Универзитетскиот професор Гордан Калајджиев посочува на проблем при обезбедувањето на двотретинско мнозинство. Квалификуваниот избор, што спомнавте, е проблематичен да се постигне во парламентот кај нас. Ова второто со еден мандат не покажува исто некоја, не ветува кој знае колку. Клучна е политичката волја кај политичките партии ден порано да се откажат од политички влијанија. Во постапката за разрешување на државниот обвинител, Венецијанската комисија препорачува и владата да достави јасно образложение до собранието, во случај ако отстапи од мислењето на Советот на јавни обвинители. Со топло-ладно и официјално почна грејната сезона. Дел од корисниците денеска се пожалија дека немаат парно или пак е премлако. Од ЕСМ дел од проблемот го лоцираат кај самите граѓани поради тоа што самите не ги отстраниле дефектите на внатрешната инсталација. Маја Стојановска. За над 60.000 домакинства приклучени на системот за централно грејење во Скопје, денеска започнува грејната сезона, но дел од нив се жалат дека нивните радиатори останале ладни или млаки. Најголемиот дел од граѓаните кои ги анкетиравме велат дека не се задоволни од интензитетот на испораката на топлинска енергија. Тие потсетуваат и дека се соочиле со слични проблеми за време на предвремениот старт на сезоната, кој се случи на почетокот на месецот поради пат на температурите. Не се грееме, се мрзнеме. Значи не беа топли радиатори тука? Беа топли лето, смрзнавме на недела. Беа млаки, просто така осеќаш дека е топличко, ништо не осетевме топло. Со вакво грејење е многу тешко. На време и квалитетно. Тамане, према надворешнава температура да задоволува. Беше добро, може стане и така релативно топло и одма се осети уште така нестаната, викам не, фала Богу, се оправихме. Од ЕСМ дел од проблемите ги лоцираат во самите граѓани. Информираат дека во 88 објекти немаат обезбедено услови за испорака на топлинска енергија, поради дефекти во внатрешната инсталација, оневозможен пристап до топлинските станици или прекини во снабдувањето со електрична енергија, зашто апелираат потрошувачите да ги отстранат дефектите и редовно да ги плаќаат сметките за електрична енергија. Апелираме до потрошувачите и заедниците на собственици што побрзо да ги отстранат дефектите на внатрешните грејни инсталации, да обезбедат непречен пристап до топлинските станици и да овозможат континуирано напајување со електрична енергија, вклучително и преку плаќање на сметките за електрична енергија.
Во делови од градот каде се врши санација на дефекти на топлификацијската мрежа, истите навремено се објавуваат на веб страниците на СМ снабдување. Соопштија од ЕСМ. Дополнително од таму веќе најавија дека грењето може да биде послабо во период од 15 до 17 октомври, поради ремонтни активности на цевка од страна на бугарскиот оператор Номагаз, кој испорачува газ во Македонија. ЕСМ подсетува и дека снабдувањето со топлинска енергија ќе зависи од температурата на воздухот и атмосферските услови, односно кога температурите се пониски, испораката на топлинска енергија се зголемува, а кога се повисоки се намалува, или пак доколку достигне одредени гранични вредности таа се прекинува. Хигиената во Скопје и натаму ги мачи граѓаните. Од идниот градоначалник очекуваат сцените од преполните контейнери и мини депонии да станат минато. Ја сум оптимиста дека со новите градоначалници дека многу работи ќе се покренат. Прво првата година, знаете, кој ќе почнат и после тоа најверојатно ќе фати некој така терк да ова веќе не се случува, зашто ова е веќе крајно лошо и полошо не може да биде и затоа човек треба да е оптимиста дека ќе има подобри решенија. До нас е до свеста и ние сме неодговорни, ама крајно сме неодговорни, значи така да не верувам дека нешто ќе се среди, ама баш иш не верувам, значи сум приметила дека да речеме и овој комунална кога ќе дојдат, само континерите ги истураат, а ѓубрето доколу не го собираат. Сега дали е тоа нивна грижа или не, некој треба нешто да превземе, иначе ќе се уништиме вака. Така да сум крајно разочарана. Веруваме дека ќе имаме, мислам од ова е више од јасно. Дали ќе има подобрување, тешко. Проследете ја изборната хроника, веднаш потоа и најновото издание на Самовистина. Ние се гледаме во вечерните вести. Пријатно.